Факултетот за биотехнички науки од Битола денес ги отвори вратите за идните студенти. На еден поразличен начин организираа отворен ден, каде заинтересираните средношколци имаа можност да се запознаат со студиските програми, начинот на работа, условите за студирање, уписите, како и со лабораториите со кои располага овај факултет. Ги поканивме сите средни училишта од овој регион да бидат наши гости, како би можеле да се запознаат со нашите нови и постоечки студиски програми, со професорите кои што предаваат на нашите факултети, со лабораториите и можностите кои што ги нудат нашите лаборатории, каде што се остварува практична настава, значи лабораториски вежби за нашите деца кои ги остваруваат, а исто така и научно-сржувачката работа, која што исто така се оди значи, во тие лаборатории. Факултетот за биотехнички науки располага со 5 современи, софистицирани лаборатории, кои што во овој момент, од кои една лабораторија, која што е лабораторија за екстракција на етерични масла и детерминација на биолошки активни материи, оваа година веќе отпочнавме со нејзина акредитација, така да мислам дека до крајот на годината ќе заврши таа акредитација, имплементација на стандард 17.025, со што ќе можеме ние на некој начин да направиме и ќе правиме можда и некои услуги на овој агропрехранбен сектор кој што го има, како што гледате, и кој што се одзва на овој настан, значи во голем број. Нашите инженери, профилирани менеджери кои што излегуваат од нашиот факултет, биотехнолози, значи го наоѓаат своето вработување токму во овој агропрехранбен сектор, не само во овој регион, него и во целокупната наша држава, значи од областа на биотехничките науки. Факултетот за биотехнички науки за идните студенти покрај постоечките нуди и нова студиска програма храна и диететика. Студентите ќе имаат можност да се стекнат со вештини и знаења преку општите и специфични научни дисциплини од областа на исхраната. Тоа ќе биде една програма која што ќе профилира кадри и дипломиран биотехнолог за храна и диететика и кој што своето место ќе го најдат не само во компаниите кои што производуваат биохрана, да речам, него и ќе имаат, значи, пошто храна и диететика е, ние направивме едно сврзување на онај дел каде што исхраната во последно време е онај акцент на кој што сите ние обрнуваме внимание, последно па после овај период на кој што беше предходно со COVID-19 и со пандемијата, на вистина, значи, сите ние сакаме да здраво се храниме, меѓутоа сепак овие деца кои што ќе ги од оваа година би се запишале на овој факултет, токму би се пронашле во тој дел. Она што е приоритет и интенција во овој момент е да им порачаме на нашите млади деца дека и во нашата земја има убави факултети и во нашата земја се доаѓа до добро образование и ако можеме, интенцијата е да нашите деца ги задржиме во нашата татковина. Покрај студиската програма храна и диететика, на идните студенти им нудат уште 3 студиски програми: квалитет и безбедност на храна, преку која студентите се стекнуваат со знаења и вештини неопходни во процесите за добивање на квалитетен и безбеден производ. Потоа насоката агроменеджмент за успешно менеджирање на примарното производство и студиската програма зоотехника, преку која се создаваат кадри кои ќе можат да реализираат базични применети истражувања од областа на сточарството.